Кога светот е на работ на третата светска војна, кога планетата живее во грчиња неизвестност што ќе донесе секој нов ден, кога македонските граѓани стравуваат за растот на цените и дали ќе успееме да ја презимиме зимата поради недостиг на нафта и газ, односно дали ќе имаме доволно кога се создаваат редици на бензинските пумпи, државата продава атрактивно земјиште во центарот на Скопје за цена од 7 евра по квадрат. Ова е тема на денешното да си кажеме. Гостин во студиото е председателката на антикорупцијската комисија, госпоѓа Билјана Ивановска. Госпоѓа Ивановска, добро утро, добро дојдовте во студиото на Телма. Добро утро и благодарам на поканата. Темата е многу актуелна. Вие подопрен глас кога се обелодени ова во јавноста, отворивте предмет. Може ли накусо? Каков е вашиот коментар, само кус коментар пред да ја вклучиме нашата колешка Кате Тодевска, која е на лице место на спорната, односно на локацијата која е продадена, да ни се јави од таму. Па јас би кажала каква е општо состојбата во државата, која што имено е и детектирана во Националната стратегија за борба против корупција, која што ја усвои собранието минатата година. Од една страна имаме една држава, чии институции баш и не можат да ја го одбранат незиниот имот. Зошто? Затоа што ниту се знае колкав е имотот на државата, со што располага државата, со колку градежно земјиште, со колку какви објекти, ниту и со какви шуми. Секаде имате нешто диво. Диво кратци, диво градби, се е нешто диво што се бара да се озакони. Од друга страна, имате инвеститори, желни за профит, чисто капиталистички порив, да го максимализираат својот профит и да ја искористат оваа слабост и немок на институциите и да си дојдат до своето, како да ви кажам. Круна на сето тоа е законската корупција, односно законските решенија кои што им овозможуваат на ваквите инвеститори да играат валцер со законите. Имено овој инвеститор си тргнал првин да си го легализира објектот, неколку објекти поточно, па потоа да си го приватизира земјиштето. Значи, иде по еден закон, па иде по друг закон. Иако, да речеме, крајната цел на тој за бесправно изградени објекти не е таа. Нели, беше тој закон за сиромашните. Очигледно, дека со тој закон не се решава проблемот за сиромашните. Меѓу другото, тоа го детектиравме и во Националната стратегија и кажавме дека подитно треба да се ограничи употребата на закон. Значи, тој закон за диво градби е извор на корупција, како да ви кажам. Ако е за сиромаштијата, ако е држава на место, нека им обезбеди на сиромаштијата кров под глава и толку. Ама не е тоа, не е тоа суштината. Добро, најскандалозно во овој случај е цената по која е продадена земјиштето. Значи, тоа е второто прашање. Да тргнеме од коренот. Зошто не се ограничи тој закон? Зошто за месец или два месеца после тоа и позиција и опозиција гласат нов закон за легализација на бесправно изградени објекти едногласно, кој што беше уште поскандалозен и само го продолжува, ја продолжува. Значи, од тука почнува, од тука е генезата. Е, сега понатаму, зошто по таа цена? Затоа што по таа цена е донесен тој акт. Но така? Уредбата е од 2011-та, цените во меѓувреме скокнаа на се, само државната земја останала. Значи, тоа некому одговара. Дали може министер за финансии, цело министерство за финансии, не е само еден човек таму, него нели сите се таму кога ги проектираат приходите да не знаат кои видови приходи ги собираат и колкав е износот? Мене тоа ме чуди, да ви кажам искрено. Не може тоа да не се знае. Значи секој треба да свесе. И што е крајна цел на државата? Да го распродаде цел имот, цело земјиште да го, дали е тоа крајната цел? Или треба да се заштити државното земјиште врз основа на што ќе градиме јавен интерес? Не разбирам. Кој е крајната цел на државата? Тоа ми е прашањето. Господин Ивановска, да, ќе продолжиме со разговорот и со прашањата и со сите небулози во овој случај. Прво би сакале да ја видиме локацијата што е продадена за 7 евра по квадрат, односно 438 денари. И би сакале тука да ја вклучиме нашата колешка Катерина Тодевска, Спасич, на лице место од оваа локација во центарот на Скопје. Кате, добро утро, поздрав од студиото. Те поздравуваме со председателката на антикорупцијската комисија, госпоѓа Билјана Ивановска. Да, добро утро и од мене. Да, се наоѓаме на лице место на земјиштето кое што се наоѓа зад нас, 663 метри квадратни продадени за 7 евра по квадрат. Всушност, она што сите не вознемири заедно со се она што не вознемирува деновиве. Фатмир му го продаде ова земјиште на Фатмир. Значи, министерот за финансии Фатмир Бесими или министерството за финансии, ова државно земјиште зад нас кое се наоѓа му го продаде на Фатмир, е теми по цена од само 7 евра.
Вели решение за приватизација на државното земјиште од 663 квадратни метри за 7 евра по квадрат на 29 декември минатата година добила компанијата ЗСФКОМ на бизнисменот Фатмире Теми, поранечен пратеник во собранието од партијата за демократски просперитет на албанците во Македонија, Народна демократска партија. Тој пред да побара приватизација на парцелата за хотел во општина Центар платил легализација на објект на соседната парцела, а од приватни собственици откупил уште неколку парцели, па сега бара да се спојат маркичките и на нивно место да изгради 15 катница. Важичкиот план на местото на приватизираното земјиште предвидува изградба на хотел, а на соседната парцела, чиј собственик исто така е Теми, е предвидена зграда со намена домување. Еве што рече деновиве бизнисменот е Теми на оваа тема, изјави дека приватизацијата не ја направил сам, туку му ја одобрило Министерството за финансии во постапката, според него нема ништо спорно. Иако имотот го приватизирал, а дело откупило собствениците и може да почне да гради, тој вели дека нема да ги гради предвидените хотел и зграда за домување од приземје 6 ката и под покрив. Смета дека е неисплатливо за него како бизнисмен да гради зграда и хотел до планираниот кружан тек, а неисплатливо и за општината, вели, оти комуналиите за хотел се неспоредливо пониски од оние за деловна зграда, па така поднал барање на местото на предвидените хотел и зграда со спојување на маркичките, да се предвиди деловна зграда која што ќе никне овде зад нас на 15 ката. Кога сме веќе кај на лице место, дознавме нели пред ова линковско вклучување дека всушност и се поставени мерни места, како да кажам, делови кои што го означуваат самиот објект. Мислам дека веќе испративме инсерти, може од инсертите да се забележи дека ова е веќе направена чиста работа заради тоа што се направени тие ступчиња кои што покажува од каде до каде оди целото ова земјиште, веќе продадено нели од државата за само 7 евра квадрат. И сега нели вие веројатно во студиото ќе зборувате неверојатно, него нели ќе отворите ова навистина актуелна и жешка тема. Од шанса за Центар, иако не стигнавме, нели, не можа да ни дадат во камера, изјава, но ни рекоа дека се е спорно. Тие ќе бидат тука да кажат не за она што се случува како урбанизација на Центарот на градот, а уште поспорно е дека се 7 евра квадрат продажба на вака атрактивно земјиште. Од оние луѓе кои што ги сретнавме овде, една господја која што си го шиташе своето домашно милиниче, ни рече само страшно. Вели, не сакам да кажам во камера, но еве ви кажувам вака. Страшно е она што ни се случува во државата. Толку од овде, од лице место, господјата Билјана Ивановска, веројатно ќе ни кажа многу повеќе детали за она што ќе следува во продолжение. Кате, да, ти благодарам за ова јавување и за приказот на локацијата на која треба да се гради, односно која е продадена по скандалозно ниска цена. Како што кажа ти, бизнисменот Фатмир Етеми ја купи од министерот Фатмир Бесими. Објаснувањето на Кате, благодарам, продолжуваме со разговорот со гостинката во студиото. Објаснувањето на министерот беше дека прв пат слуша за продажбата, што самото такво објаснување е скандалозно, бидејќи ако е министер треба да биде во тек што се случува. Коментира дека секој, мислам, би требало да знае со какви приходи се полни буџетот и колка е нивниот износ. Меѓутоа сите велат страшно, страшно, но никому ништо, караванот си врви, кучињата си лаат, така ќе испадне веројатно и тука. Скандалозна е и цената. Објаснувањето на министерството ова ќе биде последно според таа уредба донесена од 2011-тата, а соопштението и на владеачката партија беше такво. Ова е со потписот на поранешниот премиер Никола Груевски, уредба од 2011-тата. Прашањето е што правеле 5 години и зошто не ја променили таа уредба? Значи, секој нека си одговара за своите постапки. Никола Груевски нека се одговара за неговите постапки додека бил на власт. А понатаму кој како дошол на власт и кој како го става потписот, нека се одговара за својот потпис. Не можеме да се вадиме постојано ама беше ова вака, ама беше така. Се се преуредува. Затоа прашувам, која е крајната цел на државата? Дали е крајната цел да се распродаде цело земјиште и да сме ние како Див Запад, кој кај Стаса узурпира, легализира и завршивме работа? Мислам дека тоа е контрапродуктивно, ако сакаме да го браниме јавниот интерес. Повеќе ние во услови кога нема
немаја казнивост, во услови кога инспекцијските служби се инертни или не скачат на терен, или тие што излегле решенијата за рушење или уривање не им се спроведуваат, и еве состојбата. Истиот тој господин бизнисмен го купил земјиштето кај мајчин дом без право на градење. Но со неговото влијание понатаму, исто како што се обидува и сега да направи во деталниот урбанистички план, успеал тогаш, нели, преку ног, како ги носеше Обштина Аеродром Дуповите, во април месец 2017, пред локалните избори, се донесува дуп, он си ги плаке комуналите, после се е по закон. Значи, законската корупција кај нас треба да се среди. Меѓутоа, за тоа нема политичка воља. Кажете ми, господи Ивановска, отворивте предмет за овој случај. Да. Ке одговара ли некој за оваа спорна приватна? Значи, првин треба нели да се истражат сите овие работи кои што ги добивме вака под опрен глас од новинари, од активисти, од ние што сме ги прибрале сите податоци и аргументи. Треба убаво да се исчешлат, да речем народски, сите овај информации и документи, па потоа да видиме. Но во секој случај сакаме да тргнеме од самиот почеток. Од купување на дивоградбите, легализација на дивоградбите и понатаму како се извршила оваа продажба, по кој член, врз основа на кој член се извршила и дали било единствениот начин со непосредна спогодба или можело да се објави и конкурс. Исто така сакам само да го цитираме член 17, односно да, член 17 од Законот за приватизација на градежно земјиште во државна собственост вели ги одредува условите под кои градежно земјиште една локација може да се да биде продадена, односно приватизирана, и се вели јавно надавање, непосредна спогодба со надоме. Значи, законот не исклучува непосредна спогодба, меѓутоа како прво е наведено јавното надавање. Во овој случај нема јавно надавање. Епа, тоа е директна дополнителен проблем. Значи, ако сакаме ние да спречиме корупцијата на некој начин, мораме да бидеме што потранспарентни и да постои, па да имаше јавно надавање, верувајте дека до мене еве се стасува. Па ја прва ќе излезе. Значи, граѓаните сами ќе сакаат да си го купат без земјиштето, да си направат граѓански парк таму. Верувајте. Значи, милион луѓе ми се испојавија како може ова, па ние ќе скочевме, па ние ќе си купевме. Еве, да имаше јавно надавање, 100% ќе скочеа луѓе, ќе се јавеа на тоа јавно надавање. Значи, не може општината, државата треба пред се да се грижат за јавниот интерес, да обезбедат нормални услови за граѓаните, да обезбедат град за граѓани, за луѓе, а не град за коли или за згради или за бетон. Ке зациментираат, ке забетонираат се и што после каде. Значи, има стандарди како треба да изгледа едно градско подрачје. Јас се фрапирав позитивно кога во посета на архитектонскиот факултет и деканот ми покажа еден цел проект како треба Скопје да личи по сите стандарди, на густина на населеност, на возила, на собраќаници, на се. Зашто тоа не се користи? Ја не гледам дека некој. Зашто тој урбанистички план не се спроведува? Е, па треба некој да го земе, да го употреби. Они правеле студија, изанализирале секакви податоци, го направиле по стандарди како треба да биде. Јас не гледам дека некој тоа го применува. Тој истиот план му беше и на градоначалникот предочен. Ајде да видиме што ќе направи со тоа. Господи Ивановска, на директното прашање дали некој ќе одговара за овој случај, ми одговоривте дека целата постапка треба да се истурка, и тоа е факт. Да. Меѓутоа ве гледам дека со прилично голема силна емоција зборувате за овој предмет, сте особено внесени, па не само за овој, и заинтересирани. Велите, многу граѓани ви се јавија. Случајот од страна, вака погледнато, не мириса, туку смрди на нешто нечисто. Ако се истражи, каква е процедурата понатаму? Ке одговара ли некој? Значи, вака сега, ние се што ке најдеме и што ке истражиме, и ако дојдеме до такви нели информации, податоци кои што би значеле некаква кривична одговорност, тоа сето оди во јавно обвинителство и топката е понатаму. Впрочем, како што направивме и за Холидеј, не ве сега роден ден ке славиме како го дадовме предметот во јавно обвинителство, се уште нема. И тоа земјиште така беше продадено на манипулативен начин. Што ми велат од Холидеј? Јавното обвинителство во случајот со Холидеј? Од МВР чекале податоци. Не знам какви податоци. Каква е улогата на општината и тоа со градоначалникот од претходниот мандат, бидејќи за оваа локација и спорна продажба, претходниот градоначалник на општина Центар склучил договор, односно имаме сознание дека општината не ја купи, одбила да ја приватизира таа спорна локација. Да, имало барање. Вашите информации? Да, имало барање за приватизација, не, општината ги одбила тие барања, освен што го легализирала. Ги легализирала тие објекти, понатаму не продолжила. Општината нас не се обрати
некаде во 2020 или 2019, така некако, дали треба да продава градежно земјиште, бидејќи плановите беа, имаше одлука за неспроведување на деталните урбанистички планови, бидејќи не беа во согласност со генералниот. Нашиот одговор, како ДКСК, беше дека не треба да го продаваат земјиштето, бидејќи не се знае што ќе се испланира на тоа земјиште, затоа што после, знаете како е, ќе се откупи на било каков начин и потоа одма стекнато право. Е, потоа доаѓа до израз влијанието на инвеститорите, на собствениците на земјиштето, врз оние кои што го изработуваат деталниот урбанистички план, за тамо да им цртаат она што тие сакаат. Тоа е случајот со Треска, тоа е случајот со Holiday Inn, тоа е случајот со се. Немој да се изненадите дека тоа ќе биде случајот и во Маџармало. Значи, во цел центар се бараат така локации кои што се купуваат на ваков манипулативен начин, меѓутоа, мислам, улогата на општината кој е да го сосече тоа. Општината треба да се грижи за јавниот интерес на граѓаните и да обезбеди нормални услови. Ајде да чуеме што ќе направи актуелниот градоначалник, новиот градоначалник избран на минатиот октомври, господинот Горан Герасимовски, би требало да можеме да го вклучиме во програмата. Градоначалник, добро утро. Ве поздравуваме од студиото на Телма со претставителката на антикорупцијска Билјана Ивановска. Добро утро, поздрав и до вас. Малце покасно се вклучивме, но ќе се вклучиме сега целосно во дискусијата. Да, од она што го кажавме, а може би сте го пропуштиле, е информацијата за она што беше актуелно минатата недела, тоа е приватизацијата на атрактивната локација спроти Нова Македонија во Паркчето по цена од 438 денари. Антикорупцијската комисија отвори предмет, ќе го истражува случајот. Имаме сознание дека вашиот претходник ставил подпис на договорот за легализација, на решението за легализација на делот изградените објекти кои се наоѓаат таму. Е, сега, кога станува збор за приватизација, вие како општина немате надлежност, вие сте надлежни за продажба на земјиштето. Сега до вас е испратено од инвеститорот барање за пренамена. Прво би сакал да ве замолам како го коментирате овој случај, а потоа да ми кажете и како ќе постапите по барањето на инвеститорот. Пред се вака, од кога видовме за што станува збор, пред неколку дена, од кога искочи самата дискусија за парцелите и како се истите купени, приватизирани, легализирани и така натаму, направивме целосно истражување за тоа што општината има направено исминативе неколку години во делот на овие две парцели. Станува збор за две градежни парцели, а тоа е градежна парцела 37,3 и градежна парцела 37,2, кои што се во градскиот четврт Е07, тоа е дел од Капиштет, Завод за медицинска рехабилитација, Старо водно и така натаму. Значи, во 2017 е откупено земјиште, односно 379 квадрати, понатаму од фирмата ЗСФ. Понатаму во 2019 е направено дооформување на истото земјиште. Тоа е направено од страна на од почнато во 2019, а направено е дооформување кое што е и законска процедура која што ја спровела самата општина. Во 2020 е направено тоа дооформување на земјиштето на парцелата ГП 37,3, додека за другата парцела ГП 37,2, која што е од 832 метри квадратни, е направена приватизација, која што, како што знаеме, ја спроведува и Министерството за финанси. Таа постапка поминува во два степени. Прво, се изработува решение, истото оди на мислење во Државното правобранителство, значи орган што ги штити интересите на државата и што, како што може да кажеме, и го штити државниот имот. По издаденото позитивно мислење од јавното правобранителство, истото оди во катастар и се стекнува со собственост. Со тој имотен лист и собственикот доаѓа во општината и ние како општина постапуваме по тој имотен лист. Да, во изминатиот месец, во месец февруар, до општината е доставена иницијатива за изработка на измена на дупот, односно спојување на овие две парцели ГП 37,2 и ГП 37,3, кои што едната е со намена Б5, а другата А2, односно едната е домување, другата е хотелски комплекс. Побарано е на самата иницијатива да истите се спојат во намена Б4, деломни комерцијални дејности. Ние знаеме дека
во таа близина ќе се прави и оној кружен тект и оној булевар кој што е предвиден со новиот ГУП. И истата иницијатива е разгледана од страна на Комисијата за урбанизам, која што е под ингеренција на градоначалникот. И истата се прифаќа поради тоа што подобро е на таа парцела да имаме една маркица која што ќе иде со како деломна комерцијална дејност, поради тоа што со B4, поради тоа што и во самата близина имаме и хотелски комплекс, тука се изградите на Лимак. Следен чекор е изготвување на одобрување на планска програма која што ќе следи понатаму, но сето тоа ќе го следиме заедно со како тоа ќе тече и со комисијата за со ДКСК, да видиме што ќе добиеме и од нивна страна сигнализација, да видиме како и ќе постапуваме понатаму. Господин Герасимовски, ќе се обидам да преведам. Деталниот урбанистички план во моментов предвидува изградба на 2 шесткатници плюс подкровје. Со пренамената која веќе сте му ја прифатиле барањето на инвеститорот, ќе се гради една 15-катница. Значи, иницијативата е прифатена. Сето останато, колкава ќе биде висината, габаритот и така натаму, ќе се разгледува дополнително. Еве, госпоѓа Ивановска во студиото коментира дека е разочарана од одлуката на Општина Центар и дека на овој начин продолжува бетонизацијата на Центар. Каков е вашиот коментар? Не разбирам зашто некој би бил разочаран, поради тоа што таму во моментов имаме две маркици. Тие се 37,2 и 37,3. На истите има да. На 37,2 имаме парцела од 832 метри квадратни, со површина на градба од 630 метри квадратни, а на 37,3 имаме парцела од 1038 метри квадратни, со површина од градба од 750 метри квадратни. Самата комисија, разгледувајќи иницијативата, одлучува дека подобро решение е да на истата парцела имаме B4, деломни комерцијални дејности, отколку да имаме хотел и да имаме А2, односно домување. Зашто? Поради тоа што и самите комунали кои што би се плакале, а ние имаме хотел на 100 метри од тука, и самите комунали за хотел се 5%, а за деломни комерцијални дејности се околу 140 евра. А и добро е да на самата парцела овозможиме, поради тоа што ако ги споиме и иде во висина, ќе овозможиме што повеќе зеленело. Пак ќе кажам, комисијата ја разгледува иницијативата и понатаму во делот на како ќе изгледа истата, тоа што ќе побара собственикот, како ќе изгледа самата градба, но нема да постапиме ништо, се додека не добиеме зелено светло и од другите институции. Господине Герасимовски, ви благодарам многу за ова вклучување и за објаснувањето за позицијата на Општина Центар. Господи Ивановска, ќе продолжиме со ваш коментар во однос на објаснувањето на градоначалникот. Меѓутоа, претходно во програмата ќе го вклучиме и инвеститорот, односно бизнисменот Фатмир Есеми Етеми. Господине Етеми, добро утро, поздрав од студиото на Телма. Добро утро на сите присутни. Би сакал друг пат да бидеме повикани на време и ние како трета и најзасекната страна. По-коректно и по-професионално ваша страна како новинар, сите страни треба да бидеме вклучени. Ви благодарам за велешката и еве повелете во програма сте, кажете го вашиот став. Заради коректноста, вашата снимателка кажува дека со снимките на телевизија сега што ги гледам, го кажува паркот дека јас го купувам паркот, што апсолутно не е точно и правите погрешна слика за нас, бизнесмените градежниците. Јас не го купувам паркот ни еден метар, а тие столбови што се, не знам што се тие столбови, немат врска со нашата локација. Сосема друга локација кажувате на телевизија. Ние го купуваме нашето дворно место што е оградено внатре, во тие објекти што се. Баш сега ги гледам на телевизија, тие што тоа нема врска со нашата локација. Ние купуваме внатрешниот дел што се во објектите внатре. Значи, сосема, значи, тенденциозно кажувате дека купуваме паркинг надворот нашата градежна парцела. Ние го приватизираме нашиот двор што го имаме. Правиме класична приватизација. Добро, господине Етеми.
Какви се вашите планови? Што ќе изградите на локацијата која ја купивте, односно која ја приватизиравте од Министерството за финанси? Значи, таму имаме ние многу повише земјиште и сега моментално 2000 квадрати земјиште што има парцелата околу 70% бетоне. Ние, за да не правиме бетонизација, како кажува госпоѓа Билјана, ние сакаме во основа зградата да ја направиме помала, потесна, да има дворна површина поголема и струјање на воздух да има. И тие двете градежни парцели, што не е интерес ни на општината, ни на јавност да има стамбена зграда во кружен тек и хотел со малку давачки спрема државата и општината, сакаме да градиме деловна зграда во основа што ќе биде во габарит многу помала. Помала, значи, од целата парцела, таа основа ќе биде околу 35%. А во висина колку ќе оди? Висина ќе има приземје и 14 ката. Но што е 5 ката пониско од соседните згради што се од Лимак. Значи, и не коректно од нашата држава, ние, маси македонски инвеститори, да се третираме различно од франските инвеститори. Во другите згради, например, 70% од локацијата го искористиме, во овој случај 35% од локацијата ја користиме. Другиот дел ќе биде 65% зеленило во дворот. Добро, господине Темби, рековте не е фер. Домашните инвеститори се ставени во непривилегирана состојба во однос на странските. Во само за градежништвото зборувате? Најистакното е во градежништво. Не треба да правите новинарите истерија и госпоѓа Билјана против градежниците. Може да не повикате, ние сме многу обществени одговорни. Што треба за нашата држава ке правиме? Во ниједен случај нема да го да му наштетиме на нашето обштество и нашата држава. Посебно што вика госпоѓа Билјана и за мајкин дом, ја спомна што не е точно. Јас земјата сум ја купил на лицитација од една наша банка дуга, што сум дал најголема понуда 3 милиони. Кога сум ја купил земјата, имал и детален урбанистички план и све. Значи, готов производ сум купувал. Не може да се носиме ние во заблуда, некој да организира, еве, со прзни прави дека не е така. Така е му викам. Ако сакате, госпоѓа Билјана, викнете ми, јас си ги кажам сите документи за мајчин дом. Значи, мајчин дом, локацијата сум ја купил на лицитација. Господине Теми, ви благодарам за вклучувањето. Ќе имаме можност и еве отворена покана за следното соочување со сите надлежни, не само со претставителката на антикорупцијската комисија, туку ќе ги вклучиме сите чинители за да го расчистиме овој случај. Меѓутоа и од почетокот последен збор ако може да повелете. Значи, и купувањето на земјиште. Ние се мислам да сме го купиле со уредбата што денеска е на сила. Значи, приватизација на земјиште, тие закони не сум само јас. Цело Скопје по таа приватизација купува. Не сум единствен, но јас сум единствен на тапецот. Но, да ви давам информација, еве, транспарентен сум. Сите постатки што се во град Скопје по тој тарифник се продава земјиште, се приватизира. Тоа се приватизација на дворно место, не се приватизира паркот, приватизирани на дворно место во рамките на градежна парцела е. Ако сакате да знаете, и цената е пониско, зашто таму е Б5 хотел, 60 динари е метар квадрат, ние сме го наплатили максималната цена 438. Нема повисока цена. Но сега ќе градите деловна зграда, нема да биде хотел. Господине Теми, токму тоа е проблемот, што цело Скопје или цела Македонија купува по багателна цена државна земја. Затоа и острицата на дебатата е насочена кон државните институции, а не кон приватните инвеститори. Приватните инвеститори си го гледаат својот интерес. Не сме виновни, ние секогаш сме колатерална штета. Вие може да ја изгледаме цена, ние сме стани и повисоки цени да платиме, но да ги решиме проблемите, не да ни се натрупат проблемите. Да, државата е проблем што не води сметка и не знае што продава и колку распродава и по која цена. Господине Теми, благодарам за вклучувањето во утринската програма. Ќе имаме можност, како што реков, и во наредна пригода да разговараме за деталите. Господи Ивановска, кус коментар е на ова што го кажа господинате Теми и на се ова што е како случај, како предмет, значи, и предходно на градоначалникот Герасимовски. Значи, ние уште во самиот старт кажавме, имаме една држава која што чисто институции не зна да го одбранат незиниот имот. Прашувам, која е целта на државата? Дали е целта да распродаде се по багателна цена, пазите, во таа уредба цената важи за цела Македонија. Исто е како во Дебар, така во Строг Центар на Скопје, така во било кој друг град. Мислам, да не ги споменувам се. Ме разбирате? Значи, треба да се ресетираме.
Треба од почеток да видиме што сакаме, што ни е целта, дали ни е целта да го отуѓиме целото земјиште. Значи, ние поминуваме различни процеси. Ајде да се вратиме од 45-та назад. Во 45-та се се национализираше за да се поттикне јавниот интерес, се зима земјишта. Било тоа неправедност према собствениците, се спроведува процес на денационализација. Ајде се враќа земјиштето, објекти и така натаму се. Што се случува? Дали тој закон се ја одигра улогата како што треба? Ќе ви кажам, не до крај. Затоа што примерот со Holiday Inn тоа го покажува. 20 години луѓето се во процес на денационализација, не им го враќа финансии местото, односно управата за имотноправни работи, не им го враќа местото поради јавен интерес. Од друга страна, во 2010 година носат измени на законот за денационализација со кој се овозможува располагање со имотот додека трае процесот. Значи, државата не им го дава ниф, ама го продава на друг приватник. Значи, имате небулози од страна на државата. Приватните инвеститори, кажав на почеток, он си го гледа неговиот интерес. Он гледа да си најде парче, да се изгради, да се земе профит и со здравје. Него друго не го интересира. Апсолутно. Проблемот е во институциите, проблемот е во целта. Што е целта на оваа држава? Пазите, не знае какви, нема биланс на состојба. Направивме попис, веројатно ќе излезе нешто. Ништо. Попис на нас, не знам. Значи, има. Секоја институција има обврска да прави биланс на состојба, државата нема да прави. Финансии прави само биланс на приходи и расходи за буџетот. Не прави биланс на состојба. Не знаеме ние во моментот со колку објекти располагаме, со колку земјиште, со колку шума, со колку се. Зборувам од аспект на тоа какви пријави добиваме. Пријави добиваме за дивокрапци, по шумите. Пријави добиваме за луѓе што насилно влегуваат во објекти, си ги употребуваат за свој намен. Значи, превети сега добиваме вакви пријави, односно случување имаме каде што на ваков начин се врши продажба на земјиште. Човекот не е крив, он си пробал општина центар, не успел, ке си пробал у финансии, там успел. Кај што може там? Битно е влијанието. Влијанието на инвеститорите, како што беше во случајот со Holiday Inn, каде што инвеститорот со архитектот вршел влијание врз комисијата за да му се промени деталниот урбанистички план и он сега знае веќе што ќе гради, иако комисијата не дала одговор. Ало, значи, дали, пак ја прашам, тежиштето е во општината. Дали општината, дали Советот ќе успее да го одбрани јавниот интерес? Дали Советот ќе побара стручно мислење, еве, да нека го земе архитектонски факултет, таму се најстручните, така ли? Нека каже дали таму блиску хотел треба хотел, нека каже дали таму блиску висококатница треба друга висококатница. Нека каже, еве, стручни се, тие имаат стандарди, не сум јас архитект, нема да коментирам. Нека каже тие што треба да има во таква околина. Толку. А дали општината ќе ги собира парите од комунали, тоа треба више да се го избришат од глава. Општината треба да обезбеди нормални услови за живење на луѓето и врз основа на тоа да собира данок на имот. А не да се ќе изградат се од кај ќе собираат комунали после. Од каде? Значи еве уште некоја година ќе собираат од комунали, после од каде? Значи, комуналите не се, како да речам, саложен извор за општината. Имате таму на приходната страна еден куп други видови на приходи за кои што општината треба се погрижи да ги оствари. Господи Ивановска, еве независниот Карпош, советниците ви подготвуваат документација за уште еден спорен дуп. Веројатно ќе биде предмет на интерес и на антикорупцијската комисија, можеби ќе го разгледате, можеби ќе отворите предмет и по таа точка. Со еден од советниците од независниот Карпош, госпоѓата Невена Георгиевска, ќе разговараме во продолжение на истава тема за спорен дуп на локација на општина Карпош во близина на спортскиот центар Борис Трајковски. Таму е предвидена изградба меѓу другото и на бензинска пумпа. Дали треба бензинска пумпа кај што има бензинска пумпа? Ајде. Значи, ајде, нека кажат бре, нека каже факултетот, еве го архитектонски факултет ги има сите профили таму. И планери, и не знам урбанисти, архитекти се, така? Нека кажат, имаат направено цела студија за Скопје како треба да биде град за граѓан. Која гледа таа студија? Која употребува таа студија? Град за луѓе, а не град за профит. А не град за профит е ова. Пред да ве испратам уште две куси прашања во однос на две атрактивни исто така истраги, односно предмети кои ги отвори антикорупцијската комисија. Првиот е за несудената конзулка во Њујорк Бесмира Ејупи. Имено јавноста откако беше во споделено незиното име како можен конзул на Македонија во Њујорк, потоа дозна дека добивала енормни хонорари во илјадници евра од многу државни институции и локални на локално ниво и на државно ниво. Да, точно, отворивме предмет. Еве, токму алатката отворени финанси го овозможи тоа да се види кој како добива пари. Значи, транспарентноста е број 1.
транспарентноста и во овој случај што го поминавме сега пред малку, нели, да не било со непосредна спогодба, него отворено со јавно надавање, може би ке донела до нов квалитет. Значи, на тој начин се откри дека госпоѓата зимала средства од државни институции. Точно дека отворивме случај, се работи на, сега сме во процес на прибирање на, на потребната документација. Отворивте случај и за начинот на кој е донесена пресуда за Зоран Милески Кичајец за собракајката со смртни последици? Да. И за тој случај, односно, има неколку отворени предмети, мислам дека беа три, поврзани со јавниот обвинител Арсим Адеми. Да, вчера кот на Телма имаше цел прилог за таа. Имаше, да, имаше, мислам, собираше податоци од нашата институт. До каде е истрагата ваша? Па работиме на случајот, како да ви кажам, кој ќе бидеме готови, ќе завршиме. Меѓутоа, ние сите тие наши наоди ги испративме до Советот на јавни обвинители, бидејќи тој е надлежен понатаму за да согледа работата на јавните обвинители, дотолку повеќе што истиот обвинител е и кандидат за да биде обвинител во Оделението за Организиран криминал. Значи, да. Што е коментарот? Па мислам дека со сите овие наоди кои што ги наоѓаме во неговото работење, не го заслужува тоа место едноставно. Сега Советот нека си пресече, ја не сум дел од Советот. Меѓутоа, должност е ние да кажеме со какви информации располагаме. Господи Јановски, благодарам за гостувањето во утринската програма и за деталните објаснувања на сите прашања. Да.